Во годината кога се одбележува 25-та годишнина од воспоставувањето на дипломатски односи помеѓу Словенија и Македонија, граѓанските општества на двете држави започнаа нов проект наречен Еднаква моќ за жените. Проектот цели кон зајакнување на самодовербата и дисеминација на добри примери за жени предприемачи во двете земји. Овој проект се спроведува во соработка со Институтот Изида Вита од Словенија. Директорот на овој институт, Гораст Постружник, при промовирањето на проектот, истакна дека позитивните искуства од Словенија и од други земји ќе бидат пренесени и во Македонија и ќе бидат инспирација македонските компании да се приклучат кон проектот и да ги применат примерите за добри практики во сопствените деловни политики. А според професор доктор Милан Јазбец, амбасадор на Словенија во Македонија, овој проект е извонреден и редок пример на соработка. Па затоа истиот заслужува големо признание. Во поширока смисла, тој се поврзува со меѓународно добро познатото истражување еднакви можности во словенечката дипломатија. Ова беше само еден кус вовед, почитувани слушатели, на темата на која што ќе се задржиме во вечерашнава програма. А повеќе информации за ова вечерва ќе слушнеме од мојот соговорник во студиото на Радио Македонија, Дејан Андонов, менаџер на проекти или раководител на проектот Еднаква моќ за жените во рамките на Институтот за комуникацијски студии од Скопје, кој е партнер во спроведувањето на проектот во Македонија. Добро вечер. Добро вечер за слушателите. Родовата врамнотеженост, како што вели директорката на вашиот институт Жанета Трајковска, е основната премиса на овој проект. Што друго е важно според вас да се каже и кои би биле бенефитите од неговата реализација во Македонија? Би го проширила прашањето и со тоа како ќе се спроведува и кои се активности ќе се одвиваат во текот на неговата реализација? Проблемот што постои во европските земји и во Македонија е нееднаквата застапеност на жените во бизнисот и политиката кога зборуваме за родовата врамнотеженост. И за Македонија може да се каже дека треба да се реши проблемот со жените кои се уште се дискриминирани во економијата и во бизнисот, со пониски плати, со поголеми проблеми и потешкоти кои ги имаат при вработувањето. Почетната точка на проблемот е тешко да се идентификува, но проблемот постои уште кога е спроведено првото истражување на оваа тема, уште кога се собрани првите податоци, уште кога се утврдени првите докази. Во Република Македонија, македонската влада има усвоено и ја има приспособено законската регулатива во согласно со европската во поглед на еднаквоста на мажите и на жените и во бизнисот и во политиката и генерално во општеството. Но меѓутоа ситуацијата полека се разрешува, значи се уште имаме премалку содржина, премалку активни приоди во решавањето на овие проблеми. Имаме малку решенија кои што се нудат, со кои што се истапува во поглед на оваа тема и оттаму давањето моќ на жените во општеството, конкретно во нашиот проект во бизнисот, во економијата, оди побавно отколку во земјите кои што се членки на Европската унија. Затоа ние сакаме со овој проект да придонесеме, да ја засилиме родовата еднаквост, да поттикнеме родовата еднаквост, посебно во економијата, бидејќи ако проблемот не се придонесува, ако проблемот не се решава, тогаш процесот на инклузија, на вклученост на жените во бизнисот, во економијата, уште повеќе ќе станува побавен. Сега имаме неколку активности во поглед на вашето второ прашање, како би го сакаме да го постигнеме, да придонесеме кон родовата врамнотеженост, родовата еднаквост во бизнисот. Значи, проектот веќе во тек започнува со едно истражување за каква е состојбата на родовата еднаквост на жените на раководните управувачките функции во средните и во големите компании, значи на повисоките управувачки нивоа во македонската економија. Следствено на тоа ќе произлезат повеќе публикации во смисла на информатори, на
магазини кои што ќе придонесат кон подигнување на свеста во општеството за ќе пренесат добрите практики, ќе ги алоцираат каде се проблемите во оваа област, ќе понудат некакви решенија и тоа ќе биде нели вклучено во различни соопштенија до јавноста, гостувања, медиумите тука особено ќе ни бидат партнери во реализирањето на проектот, вакви разговори како што нели сега ги правиме со вас, за да ја подигнеме малку свеста и да ја запознаеме пошироката јавност со состојбата на родовата врамнотеженост во економијата. Исто така, како што кажав, ќе се понудат различни едукативни работилници и меѓународна, имаме на меѓународна конференција неколку едукативни работилници за различни категории, за студенти, за жени кои што се вклучени во бизнисот, жени предприемачи, каде што ќе се разменат искуства, меѓутоа ќе се пренесе некакво знаење, особено со бидејќи партнери ни се Институтот Изида Вите од Словенија, и како што вие кажавте во најавата, ти очекуваат дека ќе ги пренесат нивните искуства, бидејќи Словенија сепак на барем неколку ранга повисоко во оваа област. И се разбира и нивните искуства што тие ги имаат со другите европски земји кои што правеле проекти. Така што тоа ќе биде од корист за нашите корисници, они кои што ќе бидат вклучени во нашиот проект. Колку време е предвидено да трае проектот? Проектот ќе трае 3 години. Започнавме од почетокот на оваа година до 2019 година и ќе има одреден континуитет. Ова не е проект кој што е премногу динамичен со премногу активности, но меѓутоа главната цел е едукација, информирање и на население на пошироката јавност и подигнувањето на свеста за потребата од надминување на да се менуваат работите на овој план. Да, секако во проектот освен пошироката јавност, мислам клучна целна група ни се жените предприемачи, жените во бизнисот, и оние жени кои што имаат, односно намера да се вклучат во бизнисот, имаат амбиции, се разбира и младите студенти, но меѓутоа секако и оние кои што се заложени за креирање на јавните политики, на легислативата. Како што кажав на почетокот, во Македонија постои закон за еднакви можности на жените и на мажите, кој што ја регулира оваа материја, значи ние не сме сосема без никаква регулатива во оваа област, но сепак треба да им се помогне и на креаторите на јавните политики каде се недостатоците, недоследностите во регулативата, во практиката можеби регулативата и сосема вред, меѓутоа дали таа соодветно се применува во практиката и се разбира, тоа е креирањето на јавната политика е континуиран процес, динамичен процес, не е еднаш за секогаш донесена таа да не се менува, се разбира, може повторно да се направат некакви измени, дополнувања и така натаму во регулативите. Како што рековте и вие, господин Андонов, во Македонија за жал се уште е присутен и треба да се разреши проблемот на жените кои се уште се дискриминирани со пониски плати и потешко наоѓаат работа. Спомнавте дека се направи одредени измени во законската регулатива во оваа насока, но проблеми од ваков вид очигледно се уште се присутни во практиката. Колку според вас формалното решавање на овие прашања преку легислативата може да придонесе за јакнење на моќта на жените? Тука може да се повикаме на податоците од Државниот завод за статистика, кој што ги објави минатата година. Тие имаат еден извештај за жените и за мажите во Република Македонија, нивната еднаквост. Но меѓутоа податоците со 2015 година се уште нема за 2016 изработени на Државниот завод, меѓутоа не се многу различни од тоа што нели реално се случува во Република Македонија. Како што кажав, кај нас законот за еднакви можности на жените и на мажите регулира значи оваа област и предвидува да има еднакви можности на мажите и на жените за учество во сите области во јавниот и во приватниот сектор. Поднатаму имаме изработен национален план за акција за еднакви можности на мажите и на жените, кои што ги утврдуваат поконкретни насоки, чекори како значи да се спроведува легислативата. И сега ова статистиката официјална покажува дека во Македонија има само 0,2% помалку жени од мажи, односно 49% се жени од населението, 51% се мажи. Но меѓутоа ние сме свесни дека реално посебно во приватниот сектор нема ваква врамнотеженост, избалансираност во логика на мажите и на жените. Процентот не е соодветен, Не е 50-50, туку многу повеќе доминираат мажите отколку жените.
Од аспект на тоа што нашиот проект се залага, односно врамнотеженост во бизнисот и тоа на повисоките нивоа во бизнисот, статистиката покажува дека во високото образование од година во година се повеќе жени се запишуваат на прв, втори, трети циклус на студии, тоа значи на факултет, до дипломски студии, на магистерски студии, на докторски студии, не само што се запишуваат, туку се поголем процент на жени отколку мажи ги завршуваат овие студии, но меѓутоа тоа повторно не се одразува на пазарот на труд реално. Вработеноста се карактеризира со многу неповолна полова структура, неповолна за жените во однос на мажите. Еве некои податоци што нели ги понуди Заводот за статистика, дека стапката на вработеност во 2015 година кај жените, тоа значи учеството на бројот на жените во работоспособното население, во вработеното население, и тоа се офатено од 15 до 79 години. Значи кај жените изнесува оваа стапка 33,7%, за разлика од кај мажите кои изнесува 50%. Значи значително помалку жени се активно вработени, се активно вклучени во работоспособното население во Република Македонија. И уште еден податок исто што е важен, дека стапката на активност кај жените, тоа значи дека учеството генерално во работоспособната сила е пониска, изнесува 44%, за кај мажите таа изнесува 68%. Значи, според Државниот завод статистика, оваа структура е непроменета во еден подолг временски период, пред се поради нестабилните економски и социјални услови во земјата, но и неусогласеноста на расположливите и потребните профили на пазарот на труд. Како што кажавме, има жени кои што се запишуваат и на повисок степен на студии, повисок степен на образование и завршуваат, но меѓутоа тоа повторно не се одразува доволно на пазарот на трудот. И се од тука некаде тргнавме ние во зошто да го реализираме овој проект, зошто да се вклучиме во поднесувањето на апликација на еден ваков проект. Значи, без оглед на тоа што родовата рамнотежа станува сега поактуелна во процесот на управување, дека се повеќе жени и ги има на раководните позиции, не дека ги нема или водат собствени бизниси, се жени предприемачи. Имаме доста жени менаџерки, жени во политиката. Сепак се уште зборуваме за бројни проблеми, недостатоци, недоследности за овие така наречени женски теми, не се тоа само женски теми, тоа треба да тие се општествени теми секако пошироко. Значи, вистина дека жените имаат повеќе права денеска во општеството отколку нели во историјата, и тоа е нормално, нели се развиваат процесите. Но во исто време жените се повеќе доживуваат, како да кажем, несреќа, односно не се задоволни или чувствуваат неправда од времето кога биле само домаќинки, нели само во наводници бидејќи домаќинки на времето. Во поранешна Југославија имаше статус на позиција домаќинка, денеска се води како издржувано лице, што е сосема погрешно, и тоа е едно од прашањата што се допираат со овој проект. Иако денеска има многу дискусии за улогата на жената во општеството, во економијата, за потребата од родовата рамнотеженост во општеството, сепак има многу помал број на жени на врвни управувачки позиции во Македонија, генерално нели гледано од историјата па се до ден денеска. И сега за ова постојат неколку причини од други истражувања, не од овој проект, меѓутоа кои што сега ги ги користите во секој случај и ги земете предвид. Што е причина за ваквата ситуација, зошто и покрај тоа што се повеќе се зборува на овие теми, сепак се помалку жените се застапени или придонесуваат на врвни управувачки позиции. И тие причини според овие истражувања од повеќе земји, различни земји од Европа и во светот, се следуваат на три основи. Прво од личните карактеристики на женскиот род, понатаму од општеството, од културата во која што тие нели се развиваат или живеат, до состојбата со законодавството и со бизнисот. Па така, повторно, нели ова се резултати некои од истражувања, можам да ги кажам, дека што се однесува до личните карактеристики кај жените, најчесто жените имаат пониско ниво на самопочитување отколку мажите, значи тоа е карактеристика на еден род, и се воспитуваат, повеќе се грижат за семејството, а не да бидат жени со успешна кариера.
најчесто жените немаат поддршка од семејството за да развиваат кариера, па затоа го избираат семејството, се грижат нели за децата, за мажот, за домаќинството генерално, наместо да развиваат кариера. А цел тоа во нашата држава пак посебно, културата е таква што многу и не ги поддржуваат жените на управувачки функции. Тука голема улога имаат и стереотипите што се провлекуваат. Да. Понатаму жените не се толку спротиставени на ризици, исто што е и како лична карактеристика. Тие многу повеќе работат на социјално одговорни цели, на соработка, и не се толку фокусирани на постигнување на финансиски цели, што пак е важно, исто нели подеднакво важно и во бизнисот. Има еден интересен податок, вели дека жените треба да се 95% сигурни дека се способни да извршуваат нова функција за да се согласат да ја прифатат. И тоа е веројатно еден ограничувачки фактор за тие да и кога ќе им се понуди или кога ќе бидат во можност или кога ќе треба да се изборат за некаква управувачка повисока функција во општеството, во бизнисот, нели тоа да ги ограничи, дека не се сосема сигурни дека таа функција би можеле да извршуваат, иако би ги имале и квалитетите и потребната квалификација и така натаму. Од друга страна законодавството во нашата држава, која што кажавме постои, но меѓутоа се уште не ги поддржува компаниите во заземање на активна улога за вработување на жени на управувачки позиции, односно постојат различни методи, техники како да се зголеми уделот на жените во управувачките позиции и тоа кај на законодавството докрај не го предвидува и не им наложува на компаниите, а тие пак самите не се докрај одговорни, да кажеме, за да го поттикнуваат. Се не збориме генерално за сите компании, но меѓутоа за поголемиот. Статистиката секогаш е нели нешто на средина. Се разбира со исклучок на добрите практики кои што ние во овој проект сакаме да ги пронајдеме и сакаме да посочиме на нив и да ги дадеме како позитивни примери нормално. Истражувањата исто покажуваат дека жените работат напорно во компаниите, но не ги добиваат заслугите за тоа, затоа што не обрнуваат доволно внимание на презентирање на нивните постигнувања. Тие не се видливи во компаниите и остануваат подолго во канцелариите и забораваат да ја шират мрежата на професионални контакти, што пак за управувачките функции е особено важно. Од друга страна, веќе ги спомнавме се стереотипите и предрасудите за жените, кои барем во наша држава тоа можеме да кажеме дека жените се презентираат на начин дека се помалку способни за да водат компании или пак управувачки функции и тука особено важна улога играат медиумите кои што објавуваат значително помал број на успешни приказни, да речеме. Успешни приказни, да, на извештаи за успешни деловни жени, отколку за мажи. И на тој начин се креира некакво извртено јавно мислење за способноста на жените. Добро, од сите овие податоци што ги кажавте, кои се резултат на одредени истражувања, се добива впечаток, или барем јас можем да го искажам мојот впечаток, дека жените го носат товарот во компаниите, меѓутоа лавориките се на мажите. Дали може да се каже така? Бидејќи рековте упорно работат, меѓутоа помалку се решаваат да си ги афирмираат резултатите од својата работа, што од друга страна може да значи дека посериозно ја сваќаат одговорноста и кон семејството и кон другите обврски што им припаѓаат како на жени, па повеќе се определуваат тоа да им биде приоритет можеби во животот. Ние сакаме да ги утврдиме овие причини кај нас во Македонија. До сега не се правени, или барем ние не сретнавме на некои подтимални истражувања за кои се причините за ваквата ситуација во Македонија и како можат да се надминат. И затоа првата активност од овој проект е едно истражување што го правиме. Тоа е онлайн истражување, ќе биде наменето само за средните компании, за големите компании во Македонија, бидејќи таму се имаат управувачка структура добро воспоставена на врвен менеджмент, оперативно ниво, па потоа ниско ниво на управување и сакаме да ги вклучиме овие компании во истражувањето, да ги утврдиме кои се причините кај нас во Македонија. Тргнавме од овие резултати кои што досега зборував од други истражувања, ја креиравме анкетата и таа веќе е во тек, значи наредниот месец ќе биде во тек, така што ако некој од слушателите се пронаоѓа во, значи оние кои што може да одговорат анкетата, секако дека ќе биде добре дојдена.
Таа анкета ја правиме во соработка со партнерот од Словенија, институтот Изида Витај. Темата на анкетата е родово врамотежено управување, како што е тоа и целта на нашиот проект. И со оваа анкета сакаме прво да утврдиме, најпрво да утврдиме дали испитаниците, односно оние кои што се вработени во средните, во големите компании во Македонија, им е познат доволно изразот родова еднаквост. Што тоа значи, бидејќи многу повеќе кајна за родова еднаквост се говори во општеството генерално, во повеќе во социјалниот домен на еднаквост на мажи и на жени на права, но меѓутоа не толку многу во бизнисот. И дали испитаниците сметаат дека ова родова еднаквост е важна и за компаниите, значи и во бизнисот, не само и во семејството, во средината и така натаму. Понатаму сакаме да дознаеме дали сметаат дека една родова врамотеженост во една компанија ќе може да придонесе ќе има позитивно влијание за ефективно деловно работење, ќе има компанијата од родово рамнотежено управување поголема финансиска успешност, финансиски бенефит, дали ќе се подобрат креативните процеси во компанијата ако имаме повеќе жени на управувачките функции, дали ќе се намали ризикот во процесот на одлучување, значи ако жените се вклучат во овој процес на донесување на одлуки, дали ќе имаме зголемена етичност во работењето на компанијата ако имаме родова рамнотеженост. Значи да ги оценат сите овие ставки, што дали сметаат дека со зголемено учество на жените ќе се постигнат овие позитивни бенефити. Исто така не интересира и како тие го подразбираат врамотеженото управување во компанијата. Значи, што значи врамотежено управување во една компанија на највисоките, значи топ менеджмент позиции, и не само на највисоките, туку и на двете по ранг пониски управувачки позиции од највисоката, зависно од компанијата како е регулирана. Значи тука може да влезат председатели на управни одбори, извршни директори, собственици, значи сите тие се влегуваат во управувачките позиции. И сега што за испитаниците би било врамотежено управување? Дали доволно е само една жена да има или пак најмалку или пак да е половина, нели од едната до другата, што велиме крајно, подеднакво врамотеженост на мажи и на жени, или пак доволно една-две колку нели да бидат присутни во управувачките структури. Понатаму сакаме да знаеме која е највисоката управувачка позиција која е на највисоката управувачка позиција во компанијата, дали е маж или е жена, или пак во управувачките позиции, нели ако се повеќе. Тоа што зборувавме дека постојат модели како да се зголеми врамотежената активност, исто така ќе испитуваме преку оваа анкета, значи постојат повеќе модели да видиме колку испитаниците се запознаени и ако се запознаени дали ги применуваат или пак имаат намера во иднина да ги применуваат ваквите модели. Например, поголемата еднаквост на мажите и на жените во управувачките позиции може да се постигне со поставување на минимален удел на жени и на мажи на управувачки функции, например најмалку 1/3 од секој род да е под еднакво застапен. Па останатата третина да е нели според секако и овие ќе бидат според квалификација и квалитети, така натаму способности за вршно образование, но меѓутоа барем 1/3 да се тоа доаѓа од прилика некако како квота, позитивна дискриминација како што се направи за жените во политиката и власта, учество на жените во власта и политиката, да. Потоа може да се постигне врамотеженост родова преку подготвување разни едукативни програми за жените, за да ги надминат пречките нели за кои што зборувавме и да се стекнат со потребното знаење и вештини за да напредуваат на работните позиции во компаниите. Еден од начините е создавање на менторски шеми, се вели тоа, значи под менторство жените да се развиваат и да се напредуваат во кариерата и на работните позиции во компаниите, или пак во споставување на парови за кариерно спонзорство на жени. Значи така се вели тоа, значи во соработка со одреден ментор или пак парови за да тие да на тој начин се отворат кариерните можности за жените во и надвор од компанијата. Потоа при самиот процес на вработување, самата компанија да има значи воспоставено интерни процедури, приспособени процедури за вработување на поголем број на жени. Потоа дел од моделите кои што стојат на располагање е да се води грижа, самата компанија да води грижа за стереотипите, да не се провлекуваат во работните односи на вработените.
преку креирање на комуникацијски стратегии, различни планови на самата компанија. Значи, компанијата самата се грижи да создава една отворена, инклузивна, разновидна култура на однесување внатре во компанијата на меѓу незините вработени, а тоа секако понатаму ќе се одразува и на надворешното однесување на незините вработени. Да, и тоа влегува во делот на општествената одговорност на секоја компанија, нели она што во последно време исто така е доста актуелно, да речам, се афирмира и кај нас. Да, со тоа што бијќи проектот се однесува и овие модели повеќе се однесуваат на средни, на големи компании кои што имаат поголем број на вработени, значи средни во Македонија се од 50 до 250 вработени, а големите компании над 250 вработени. Кога секој од нив понатаму ово однесување кој што ќе го има во компанијата ќе го пренесе или во семејството, во средината во која што се движи, во бизнис со работниците од другите гранки, тоа ќе има индиректно влијание, ефект како на сите останати со кои што комуницираат вработените. Потоа постојат како модели се јавуваат подготвување кариерни планови приспособени за посебен круг од животот на мажите и на жените. Знаете, мажите и жените не ја градат во исто време кариерата или подеднакво во текот на животот. Еве овој дел исто податок од истражувањата дека жените се враќаат на своите кариери откако ќе наполнат 40 години, нормално поради кога ќе пораснат децата. Да, пораснат. Да. Секако сме различни полови, имаат и некакви биолошки функции нормално во жените и во општеството и така натаму. Така што едноставно тогаш треба да им се даде можноста и повеќе да напредуваат и да се поттикнат и да се поддржат во развојот на кариерата, за разлика од мажите кои го достигнуваат врвот во кариерата на 30 години. Нели, такви се податоците што се добиени од истражувањата, така што додека за мажите може да постои, кога збориме за родова равнотеженост, збориме и за мажи и за жени. Нели, за мажите може да постојат некакви мерки во текот на овој период од животот, за жените треба да се поддржат, нели, подоцна во животот, сепак треба да се поддржат, да им се дадат можности за развој во кариерата. И се разбирам, секако сите компании може да си дозволат и да овозможат интерни програми за едукација, за разновидност, инклузивност, кодекс, различни интерни документи наменети за негување на родово равнотежена култура на однесување во компанијата. Покрај сите овие статистички податоци кои произлегуваат од веќе направени истражувања што ги споменавте, статистиката покажува дека во просек оние компании кои имаат балансиран удел на жени и мажи во управувачките структури размислуваат побрзо, реагираат поагилно на промените предизвикани од пазарот и пазарната ориентација, а истовремено се и поздрави. Тоа значи поздрави во смисла на тоа дека се по нормално функционирање на меѓучовечките односи и на бизнис климата, да. Да, се подготвени во конкурентското општество, значи да бидат поконкурентни во однос на не само на домашниот пазар, туку и на меѓународниот пазар, особено што овие прашања особено се земаат во предвид на глобалните пазари, на учеството на мажи, на жени во интеркултурната комуникација, која што исто така вклучува меѓу другите прашања и комуникацијата на мажите и на жените во бизнисот. Која е улогата на Изида Вита од Словенија? Да, таа е носител на проектот, вие соработувате, така? Да, проектот е финансиран од Министерството за надворешни работи на Република Словенија. Носител на проектот е Словенечкиот институт Изида Вита, но меѓутоа се однесува, тој ќе се реализира во Македонија, значи се однесува на Македонија, бидејќи Министерството за надворешни работи на Словенија има фондови за поддршка на регионот, генерално на регионот на Западен Балкан. Ние долго соработуваме со овој институт и на други проекти, така што сега решивме на оваа тема да работиме во Република Македонија. Јас верувам дека информациите што ги соопштивте се во оваа пригода доволни за нашите слушатели да се запознаат со идеите и целите на овој проект. Очекувам дека кога ќе ги имате првите резултати, ние како медиуми ќе бидеме во можност да информираме и за тоа, нели, кога ќе ви заврши ова онлайн анкета, вие ќе ги публикувате тие резултати, ќе се добијат веројатно и некои нови податоци кои што ќе може да се користат во натамошни истражувања, доколку немате уште нешто да додадете. Јас
би го превршила нашиот разговор тука. Ја мислам дека и ова беше исцрпен на вистина разговор и секако дека кога ќе ги имаме првите резултати ќе сакаме да рековте ги презентираме. дека медиумите сакате да ви бидат партнери, ние сме Апсолутно, секогаш отворени за тоа. Да, и затоа ова прилика сакам да се заблагодарам и за сега отстапеното време и простор, но и за воиднина во текот на проектот. Јас исто така ви благодарам за учеството во вечерашнава емисија. Почитувани слушатели, во изминатите минути од програмава, мој гостин во студиото на Радио Македонија и соговорник во вечерашнава емисија беше Дејан Андонов, проект менаџер во Институтот за комуникацијски студии од Скопје. Ви благодарам уште еднаш.